Карпуш е местото каде што е место каде што треба се гордееме сите, не е само територија, не е само место. Порано беше привилегија да кажеме сите дека ти си од Карпуш. Мислам дека треба си го задржиме оно што ги имаме, а тоа е гордост да живееш, да работиш, да бидеш присутен во општина Карпуш. Верувам и дека со тоа темпо на движење, со тоа темпо на инвестиции, со она програма која што ја реализиравме и она програма која што не ја реализиравме, во наредните 4 години ќе направиме се да ја завршиме. Јас во наредните 4 години ќе се посветам на едно транспарентно работење каде што може да придонесе сите карпошани. Карпуш треба се го вратиме на Карпушени, треба се гордеем што живееме со служители на Карпушени.